Преку негативна аукција, Општина Кочани успеа да ја намали цената на проектот за изградба на Домот за стари лица за 57 милиони денари. Според градоначалникот Грозданов, ова значи дека се приближува почетокот на градежните активности, на еден од најзначајните проекти во источниот регион. На 4 февруари ја распишавме негативната аукција за изведба на старечкиот дом и тројцата апликанти кои учествуваа остварија солиден пад на понудената цена од 57 милиони денари во корист на Општина Кочани, тоест од понудените 266 милиони, аукцијата заврши на 209 милиони денари за изведба на старечкиот дом во Кочани. Домот за стари лица ќе се гради во кругот на поранешната касарна во Кочани, на околу 4000 квадратни метри со капацитет од околу 150 легла. Ќе биде на три ката и предвидени се простории за медицинска нега, рекреација и социјални активности, а ќе се користат и геотермалните води. По завршување на законскиот рок за жалби, ќе следува потпишување на договорот со избраниот изведувач. Сега следува период од 10 дена за жалби и веднаш по завршување на постапката ќе следува и склучување на договорот за изведба на старечкиот дом помеѓу Општина Кочани и самиот изведувач. Јас ќе бидам главниот кој ќе ја форсира изведбата, бидејќи на Кочани му треба брза реализација, му треба квалитетен старички дом, квалитетна изведба. Во источниот регион единствен дом за стари лица има само во Берово и со оглед на тоа што нема друг, листата на чекање е голема. Средствата за изградба на домот во Кочани се обезбедени преку унгарскиот кредит, а објектот ќе биде во државна сопственост и ќе понуди подостапни цени во споредба со приватните домови.